إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وقال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث لا يكل عليهن قلب المؤمن إخلاص العمل لله ومناصحة ولاة الأمر ولزوم الجماعة صدق رسول صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال Neizmjerna blagodarnost, slava i veličina mu pripađa na gospodarod na site svetovi, vladarod na sudniot den, gospodarod koji go poznava vidljivoto i nevidljivo. Ono je u čiji race е животот и смртта на сите створенија. Истовремено донесуваме салават, селам, мир, спас и благослов на нашиот избран, миленик и печат на сите пегамбери, Мухаммед, салаллаху алейхи ва селам. Мир и спас врз него, врз негова фамилија, асхаби табиин, и сите следбеници на овој дин до судниот ден. Ако погледнеме во суштината и целта од ова Аллахова вера, ако погледнеме во ибадетите кои Аллах Азза ва Джелле ги пропишал во верата, ќе видиме дека сите ибадети и целовкупната вера има цел да воспостави една цврста заедница, джемаат кој ќе биде поврзан и кој меѓусебно ќе се помага. И затоа Аллах Азза ва Джелле го пропиша намазот во джемаат. Затоа Аллах Азза ва Джелле го пропиша денот на џума. Затоа Аллах Азза ва Джелле го пропиша хаџот во исто одредено време и нареди луѓето во иста облека, во исто време да стојат на исто место со иста облека. Сите овие ибадети Аллах ги пропиша со една единствена цел, а тоа е да се воспостави џемаа, да се воспостави джемат, односно да се формира заедница која ќе биде компактна и меѓусебно поврзана, каде што секој ќе се чувствува угодно, пријатно во таа заедница, нема да биде остранет и ќе го добие правото кое не му припаѓа. Пренесуваат двајца големи асхаби, Абдуллах ибн Масуд ради Аллаху анху и Зейд ибн Сабит ради Аллаху анхума, Аллах да биде задоволен од нив двајца и со нас, дека пегамбер салаллаху алейхи ва селам рече:
Peygamber sallallahu alaihi wasallam reče: Thalathun la yakillu alaihinne kalbul mu'min. Tri raboti. Nikogaš srceto na vernikot ne se zasituvaat o tri raboti. Srceto na vernikot sekogaš težne i kopne i teži kon ovije tri raboti. Во друго предание е гилу вели, кај кого се најдат овие три работи, тој не сме во неговото срце да се најде гил, а гил значи злоба, гил значи лошоти лук, намчор лук, завидливост, завист. Значи, ако во едно срце се најдат овие три работи, тогаш тој мора да биде чист верник. Овој хадис го пренесува имам Ахмед, а улемата го оценила за сахих, за автентичен и веродостоен. Вели Пејгамбер се селем. Прво, ихласул амели лилла. Прва работа, да би црцето било чисто. И од чисто, и од злоба, и од намчен лук. Тоа, прво нешто што ќе прави, ќе има ихласул амели лилла. Че има искрени дела заради Аллах Джалле Джалалу. Искрени дела спрема Аллах Джалле Джалалу. Тој неговиот ибадет и неговата вера не ја поврзува со луѓе. Или своите грешки не ги префрла на другите. Па тој ако иде во джамија, иде за Аллах. Тој ако дели, дели за Аллах. Тој ако оди наджила, ако оди заради Аллах Джелле Джелалу. Додека оне кој е со болно срце или дволично срце, а има и срца кои се затворени. Пошто Аллах вели во Куран, кулубухум гулф, и нивните срца се затворени. Како затворени? Како чаша, ако е ставиш исправно и потоа ти можеш да полниш чашата од озгора со вода и со млеко. Меѓутоа, ако чашата ја превртеш обратно, наопако, и тогаш ти полни и сипи, колку сакаш, и млеко и вода таа не се полни, е некои срца се така запечатени или обратно, наопако свртени. И кај тие срца не користи дрзот, кај тие срца не користи болката, умирачката, бидејќи тие срца се гулф, запечатени и наопако свртени. Нема кај нив приод, место како да допре до нив Аллахова реч или совет. И затоа прва работа што? Ихласул амели лилла. Искреност во делата спрема Аллах Джалле Джалалу. Второ, вели Пејгамбер се селем, мунасахату вулатил умур. Тој човек кој има чисто срце и права вера, тој се труди да ги советува предпоставените во некоја задача. Вулатил умур значи владари. Верникот по неговата природа, тој се труди да советува, не да осудува, не да критикува, туку мунасаха, значи оној кој пружа совет, оној кој советува, оној кој ќе се труди да поправи состојба. Додека мунафикот и дволичнакот, тој не се труди да советува, туку тој се труди само да критикува. И тоа е веднаш доказ дека нема во негово срце чист иман и чиста вера. И трето, за кое ќе застанеме подолго. Трето, вели Пејгамбер саселем, валузумул джамаа. Оној кој има чисто срце, чиста вера, искреност, побожност, богоплашливост спрема Аллах Азза ва Джалле, тој се труди и се придржува за джамаатот.
се труди да допринесе за заедницата. Бидејќи пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем во хадис кој го пренесува имам Тирмизи, хадис добар, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Мен араде бухбухата ал-дженна, фалйелзем ал-джамаа, фа инна шайтана мал-вахид." Кој сака? Вели пејгамбер саллем: "Кој сака? Кој сака да го вкуси најубавото место во дженнет, најсветишниот дел во дженнет, тогаш нека се држи за джемаатот, нека се држи за заедницата, бидејќи шејтанот е соеден." Шејтанот е соеден. "Фа иннаху мин ал-ислейни ебад." Додека од двајца шејтанот е подалеко. Со други зборови, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем сака да каже: шејтанот е соеден. Бидејќи кога се двајца, шејтанот е подалеко од нив. Бидејќи не може да им шепоти. Како што инна зиба яколу шата ал-касия, во хадис Муслим, вели пејгамбер саллем: "Бидејќи навистина волкот ја јаде она овца која се дели од стадо." Бидејќи шејтанот е постојано во контрола и во надзор и постојано гледа врз човекот и очекува негова слабост. Кога гледа човекот, оди во задница, шејтанот се удалечува, бега. Кога гледа човекот, се удалечува сам, тога шејтанот му оди му прави придружба. Како му прави придружба? "Аллази васфису фи судури нас мин ал-джиннати ван-нас", вели Аллах. Е тој е оној кој шепоти во градите на лужето и им фрла лоши мислења. Шејтанот е оној кој фрла лоши мислења за луѓе. А нашите добри претходници, нашите добри поранешни верници и муслимани, тие велеле секогаш. Вика, и кога би видел на човек да му тече вино од уста, му се тече по брада, јас ќе речам, сигурно некој го попрскал, не дека пил. Ќе речам дека некој го попрскал, не дека пил. Ако слушнам некој кој вели: "Јас сум господар", јас ќе помислам дека го цитира куранскиот ајет: "Ва ана раббукумул аала", каде Аллах вели, ги пренесува зборовите на фараон: "И јас сум вашиот господар." Значи во секоја ситуација, и лево и десно, и горе и доле, верникот се труди секое нешто, секоја појава да ја коментира и да ја насочи во позитивна смисла. Затоа вели еден исламски научник, имам Бегави, вели: "Погледнав во мисијата на сите пејгамбери од Нух алейхиселам па се до Мухамед алейхиселам, во мисијата на пејгамбери, во нивната задача и вазифе и улога што тие ја имале на земјава, и видов дека нивната мисија, задача, обврска била да се воспостави джемат, да се формира заедница, улфе, да се постави меѓу нив почит, меѓусебен реципроцитет, сакање, почит, соработување и живење во заедница. Зошто? Бидејќи човекот е створен како создание да биде обшествено створение. Со еден реч или со една збор кажано, човекот и во најтешки моменти потребно му се луѓе околу него. И во најрадосни моменти потребно му се луѓе. Замисли човек да прави сам свадба, нема да осети радост. Бидејќи нема околу него луѓе. Замисли човек да му се случи трагедија дома или во него и самиот застане цела ноќ дома. Нема луѓе околу него. Колку трагедијата ќе биде голема, а и колку радоста ќе биде мала. Зошто? Бидејќи ти си створение кое Аллах те создал да живееш во заедница, во джемаат, во заедница. И затоа
Ovo je jedna prilika koga pejgamber sallallahu alaihi wa sallam go praša na jedan čovjek od jedno malo pleme. Liče rapite porano, pojčeto živeja vo pleminja kako bedoini selani vo sela. Malo selo. И тоа мало село успеа да се сочува од напад, од наезда на голема војска. И Пејгамбер селем се зачути. И го викна главниот. Му рече, како успеавте вие, едно мало селце, мало племе, со мал број на припадници на племе, да се одбраните од голем душман, од голем непријател. И тогаш човекот му рече, кунна мутахидин. Со една цел. Бевме единствени. Што? Бевме обединети. Бевме сврсти. Бевме еден со друг до рамо. Се грижевме сите заедно за заедницата. И затоа не дозволивме непријателот. Било од надвор да не нападне, па било некој внатрешен мунафик да направи хаос, па после непријателот многу лесно може да не сардиса, да не уништи, да не совлада. И затоа постои правило и во наука, и во вера, и во политика, и во живот. На арапски вели фаррик тесуд. Вика, ако сакаш да владееш и да завладееш и да доминираш, тогаш мора раздели па владеј. Што значи тоа? Значи мора да се потрудиш да го разделиш еден народ, една заедница, еден джемат и тогаш постепено, еден по еден, можеш да ги ловиш и да ги оттргнуваш од заедницата. И во вера, истото важи и во политика, и во живот. Затоа, Аллах Джелле Джелалуху вели «Ва'тасиму би хаблиллахи джамија, ва ла тафарраку». И држете се цврсто за Аллаховото јаже. Доаѓаат муфесири, велат, што е Аллахово јаже? Викаат, Аллахово јаже е Аллаховата вера Ислам. Други велат, Аллаховото јаже е Аллаховиот Куран. Значи, со еден збор, и држете се цврсто за Аллаховата вера и немој да се разделите.